Националната конвенција за Европска Унија во Република Северна Македонија ја одржа 13-тата сесија на работната група 1, земјоделство и рурален развој, со фокус на младите, нивните предизвици во областа на земјоделието и прашањето како да се обезбеди поуспешен трансфер на новите генерации во земјоделството. Денешната тема на Националната конвенција за Европската Унија, работна група 1, земјоделство и рурален развој, се однесува на можеби најважната тема во секторот, а тоа се младите. Фокусот денеска ни е на младите во руралните средини и како да поттикнеме подобра иднина за нив. И покрај сите напори, низ Македонија, како и во Европската Унија, проблемот е ист. Последните статистики, во Европската Унија околу 12% само од земјоделските стопанства се водени од млади. Сличен е процентот и кај нас, што навистина станува сѐ поголем предизвик и тоа е всушност и фокусот на новата визија на Европската Унија за иднината на секторот до 2040 година. Како да се поттикне поуспешен трансфер на новите генерации во земјоделството. Така што несомнено е дека и кај нас мораме тоа да го ставиме во фокусот на сите политики и активности кои што се преземаат во секторот. Каде младите земјоделци го гледаат проблемот, но и решението? Најголемата причина е тоа што имаме недостаток на знаење, недостаток на едукација, на информации, на експертиза, па младите се соочени со една така потешка гранка, бидејќи е малце напуштена од сите сектори, да кажам, кои што треба да помагаат на истата гранка.